Како сте, джипери, и добре дојдовте назад во петата епизода од Octodad Deadliest Catch. Но пред да започнеме, джипери, да ви напоменам дека остана уште 3 дена до последниот стрим лето, кој ќе излезе тука балонче, може да го видите линкот за тој. Така да, пишено е во дескрипција веќе на стримот што како ќе се одвива и доколку сакате видите, можете отиде таму. А сега, ајде да почнеме со Octodad. Денеска се враќаме од каде што застанавме на бродот од каде што усвари овој октопус избегал. Или октопот. И ќе дознаеме, ќе дознаеме приказната за како сме станале ние, тоа што сме станале. Океј. Влези внатре без да те видат. Значи еве сме моментално сега не ни може да станеме, се лизгаме, океј. Изгледа тука уште не сме се научиле како да одиме и леле. И бродов се клати на сите страни. Треба да влеземе внатре без да не видат. И ова е значи брод што лови риби. Океј. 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 Ние треба да влеземе внатре. Не ме виде. Оу. Number one dead. Ова чашава ние имаме. Океј, и што се? И што се? Со кафето станавме на нозе. Океј. Значи, джипери, да знаете од сега, ако му дадете кафе на било кој октопот што ќе го видите, ќе стане на нозе. Може да ја пуштиш чашата. Океј. Леле, сега гледаме сите луѓе на бродот што се тука. Ги има многу. Не знам откај ќе идеме и како да ќе влеземе внатре, ама ао, чекај малце. Што? Оп, не, мрази октоподи. Найс. А јас сум октопод. Вака, можам да идам? Леле, колко е страшно. Како ќе паднам од тука, немате представа. Како ќе паднам од тука, немате представа. Како ќе паднам од тука, джипери, немате представа. Еве го, готово, паѓам. Дали сум доволно добар октопус за да не паднам? Леле, не. Океј, полека. Ноѓе по ноѓе. Да, ете го, тука паѓам. Не, качи се. Јас сум најдобриот октопус на свет. Океј. Не очекував дека волку добро ќе влезам внатре. Треба да земеме било каква облека за да не препознаат. Океј. Тука нема ништо. Тука, опа. Леле, престани се лизгаш на бананите. Твој најлош непријател што има тука. Нема ништо, има јаболки или што е да се тоа. Океј. И оваа врата, ова не, престани. Океј, оваа врата. Нема ништо. Овдека им треба клуч. Мислам дека треба најдеме клуч, чипери. Само нешто не ми е јасно. Ова тука што беше горе? Оу, тоа е клучот. Земи. Yes. Океј. Престани да се лизгаш на бараните, те молам. Отклучи. Може да отклучиш? Како да отклучам? Отклучи. Yes. Отвори. Оу, сега ќе бидеме работник. Здраво. Get to the control room. Да, гледам дека се лизга. Не ме препознаваш? Леле, колку добар октопот сум, никој не ме препознава. Чеки малце се, сакам да... Каде е control room? Ја ќе го управувам бродов. Сериозно? Океј. Добро, сидамо тука. Не е тука control room. Дали е доле? Ваму што има? Океј, или е тука? Не, ова е истото. Океј, ако не е тука, треба да е доле. Мада мислев дека горе се, кај што се вози. Ама, океј. Тука?
Ле, само се лизгам. Се скрши дршката за врата. Найс. Ки идеме от другата страна. Здраво. Немаме... А, не смем да поминам. Те молам да поминам. О, треба да изчистам за да поминам. Окей. Тргни се да изчистам. Окей. Леле, како чисти? Хайде. Така се слуша. Аби ко Мики Маус чисти овој. Уште имам за чистање? Кај има уште вода? А што другиве не знаат да чистат, само јас знам. Октопот. Добро. А тука има за чистање. Опа. Тоа таму? Уште? Ајде и тука. Ајде джипери и тука да изчистиме на бродот. Добро, има уште очигледно. Окей, кажи ми дека е само уште ова. Кажи ми дека е само уште ова. Октопот, мрдни. Yeah! Окей. Сега треба да го пуштиме сидрото. Хоист, ај не знам што е хоист. Каде е сидрото? Ај, него го гледам светка, Окей. Вамо, ајде октопод. Твоите движења со нозете се најдобри. Тара. Ова? Ајде да го вратам. Окей. Не, го скршив. Го скршив. Онда ќе го влечам со раце. Пошто го скршив. Леле сила! Окей, сега можам да идам до контрол рум. Јеј, се тргна човеков, кул! Тарам. Оу, не! Ете го, тој горе! Оу, не! Еве од каде ни е нас од делото! Да, веднаш ќе ви извадам од оваа... Од оваа... Сторм... Бура, од оваа бура... не знам зашо се врти со носе околу... Ова, ама нема везе. Ме чешка малце уфцето. Добро, нема везе. Да продолжиме с игра. Горе треба се качам за контрол рум, ако сакаш да поминеш, брат. Иначе ја сакам, да, ако сакаш ти да поминеш, качи се, леле, како се качува, како него гледате дека е... Октопус! Здраво. Јас сум капетан Окто. Ја! Окей, ја ќе го возам, найс. Clear of the map. Као мислиш clear? Мислиш вака? Окей, треба да изчистиме масата, за да видиме, ако сакаш со нозеве да идеш, за да видиме што се има, тргни, зашто има мали бродчиња тука играчки. Оу, не, тоа е бомба! Тоа е флер, у ствари, нема везе. Start the ship engines. Окей, треба да го... Boat starter. Ова е boat starter. Ајде. Па, вака на Титаник ќе пушта. Оооо, е таа жена му. Леле. Who is that woman? Треба да идам. Кај низе? Дали сеја ќе се заљуби? Леле, се клатиме многу. Дали сеја ќе се заљуби у неа и така ќе се земат? Ова ли е приказната? Чекај, не, од другата врата. Не, брзо, преку мапата се прекачува. Окто, пусо. Ајде. Как? Джиглиер, не, капетанот, супер капетанот. Него, нешто да прашам како да стигнам до жената? Епа, има кутии на двете страни. Е, сега како ќе ги тргнеме кутиите? Ја мислам дека вака. Ај, малце, врти. Врти малце, клати. Е, така, ај се на другата страна. Ајде, малце врти вака, па вака врти. Ете така. Опа! Окей. Гледате, джипери?
гледате, капетан Нипл, капетан Нипл, крши кути, нема проблем. Окей, ке поминеш, не па се од бродов не може, а, е, се протнав, окей, кул. Йоу, која си ти што седиш тука? Здраво. I'm sorry for stowing away. Please don't throw me overboard. Really? Well, now we're both in trouble. Шо? Who are you then? А, не си капетан. Како го разбира? Aren't we a pair? Аа. Where's the octopus? Here? That's Chef. He's been watching for stowaways the whole time. О, не. Не. Talk to the chef. Идеја да зборам со шефот. Па ке мисле, па октопус, окей, здраво. Something's different about you, Captain. Не. Здраво. Не знам шо зборот. If you really are the captain, аха. Dance the captain's jig. А, дуа джиг, како си игра джиг? Such movement. Гледај, брат. Гледај, брат, како се денса. Гледај, брат. Interesting. Аха. Keep jiggling, ah, tara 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 tam, капетан, капетан, yeah. But can you tie a sheepshank knot? Oh, da, шо да заврзам, тая sheepshank knot? Како, каде да заврзам, каде да заврзам, а, ова, ова, чеки, тара та тара та, ова да го заврзам. Еве, бе, брат, еве, бе, брат, чекай, еве, глей. What kind of knot is this? You are not the captain. Не! You are not even human! Не позна! Hey, big guy. Yeah, you! What? Who are you? Oh! Stowaway? Wait! Oh. Before you kick me off, can I ask you some questions about the... Како да го путнам шефот? Oh! Знам, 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 знам! Во бродот пак! Назад! Горе! Горе! I have some strong opinions! Окей, окей. Сега ќе го тргнеме шефот од брод. Ќе го тргнеме од брод. И ќе се спасиме. И нема никој да знае дека сум октопод. Ако може, само да се качам. Супер. Здраво. Върти. Ајде. Върти го. Върти. Yeah! Oh, shit. Ciao. I hope that man is okay. Alright, alright. So what about you, mystery man? Who are you? Oh. Yes. Well, someday I'll get an answer out of you. Aww. Would you care for a dance? Оле. Значи тоа е приказната. Тоа е приказната за октоподот. Како настанал? Ау! Прекрасно. Вау. Вау. Окей. Окей. Ах, и сега сме назад во сегашноста. Тоа беше тоа и за оваа епизода, джипери. Пократка од предходната, но сепак, ете, дознавме и како настанал и откаде потекнал овој октопод што сега е скриен како маш. И ја, се надам дека ви се допадна и оваа епизода, джипери. Доколку ви се допадна, не заборавайте да ставите лайк, доколку не дизлайк, ја немам друштво да кажам. Мене веќе ми се допа играва премногу, така да дефинитивно ќе ја завршам до крај. Во наредната епизода продолжуваме од каде што сме сега откриени од шефот, така да се надеваме дека, не знам, некако ќе се спасиме. Но тоа ќе дознаеме во наредната епизода, така да останете ми поздравени до тогаш, джипери, и ќе се видиме со наредно видео утре. Чао!